Сите индекси во металуршкиот сектор за првите 5 месеци годинава бележат пад во однос на истиот период лани. Намалување има кај извозот на метали и руди од метали, опаѓање има во производството на челик и на обоени метали. Во вакви услови металуршкиот сектор очекува владата да донесе нови системски решенија со кои ќе се намалат негативните фактори во работењето. Ако сме инфериорни во самите најдиректни трошоци на производство, ние нема на кого да се жалиме. Тука сме, не можеме да бидеме конкурентни, ќе затвориме фабрики. Но кога ќе видиме дека дел од нашата конкурентност е нарушена како резултат на одредени системски решенија, ми се чини дека тука владата треба да го има ова во предвид, поготово во вакви кризни времења кога Европа и кога целиот свет се мобилизира токму заради ова генерирачко значење на оваа индустрија. Производството на феро-никел бележи пад на цените на светските берзи, откако Кина не го реализира најавениот увоз. Фен индустрија се уште работи со полн капацитет заради исклучените договори со странските партнери, но ако се погледнат берзанските цени, извозот бележи намалување. Во такви услови трошоците постојано се редуцираат на сметка на инвестициите. Овакви ниски цени на никелот, ние ги редуцираме нашите инвестиции, што на долгорочен план може да се одрази и на нашето севкупно работење. Значи, ние не можеме бескрајно да ги одлагаме инвестициите, да ги одлагаме ремонтите, набавката на делови. Во делот на намалување на трошоците и зголемување на конкурентноста, Сдруженијето на металургија бара подобрување на патната инфраструктура, намалување на трошоците за пренос на електрична енергија и намалување на давачките за концесиски надоместок. Грчката криза нема никакво влијание врз металуршкиот комплекс кај нас, бидејќи е мал бројот на склучени договори со компанија од оваа земја, информираа Сдруженијето на металургија.